прерано не напушти, премногу рано за еден таков спортски дух да продолжи да биде пример на идните млади ракометни ѕвезди. Јас од срце му посакувам на младите да продолжат во духот како треба да се претставува и како да се бори еден наш прилепчанец во водите на успешните ракометни натпревари. Локалната самоуправа и јас како градоначалник максимално ги поддржуваме ваквите настани, ќе продолжиме да ги поддржуваме, посебно во спортот, бидејќи спортот останува единствено место каде што младите можат да учат на дисциплина, на пример како треба да се воспостави еден дух на соработка меѓу колегите натпреварувачи, но во исто време да остават пример и како се претставува еден град кој што навистина има спортска култура и спортски дух. Им благодарам и на учесниците на другите клубови од други држави, како што е Дубочица од Лесковац од Србија и Кокс од Финска. Ви посакувам успешен турнир, нека победи најдобриот и да во духот на ферплејот да се одржува ова и наредните години. Ви благодарам.